Ја следите емисијата на час на Радио МОВ. Овој пат тема е Меѓународниот ден на млади, кој што се одбележува денеска на 12 август, а темата на овој ден е трансформирање на образованието. Инспирирани од оваа тема, решивме да дадеме свој придонес и гости во студиото на Радио МОВ денеска се Марина Стојановска од Институтот по хемија при Природно-математичкиот факултет во Скопје и Никола Делевски, професор по физика во Средното училиште Никола Караф од Струмица. Ви благодарам што одвоивте време во овој топол августовски ден, нешто после пладне да стигнете до Радио МОВ. Ви избравме вас поради вашата креативност и вложување кое што го имате во однос на тоа да имате ученици и студенти кои што ќе имаат повеќе знаење и кои што нема да се плашат да бидат креативни. Професорка Стојановска, химијата за поголем дел од учениците е тежок предмет, не ја сакаат многу, ама вие наоѓате начин на вашите студенти, па и на помладите, да им ја доближите на еден многу интересен начин. Она пошто ве препознавате тој хемиски спектакл, за што станува збор и како се роди идејата? Вака, најпрво благодарам на поканата. Што се однесува до хемиските спектакли, да, популярноста на овој настан од година во година се повеќе расте. Започна повеќе скромно пред повеќе години како една активност наменета за студентите од четврта година и студентите од прва година на Институтот за химија на Природно-математичкиот факултет, меѓутоа прерасна во нешто прекрасно. Инаку овие хемиски спектакли ги организираме редовно на Институтот за химија. Досега имаме 15 спектакли вакви организирано. Последниот беше наменет за учениците кои што беа учесници на државниот натпревар по хемија, предпоследниот беше дел од активностите за меѓународната година на периодниот систем. Се обидуваме преку овој спектакл да ја популаризираме хемијата како една од природните науки, да покажеме на учениците дека може да биде интересна, дека може да биде забавна и дека може многу да научат. Овој хемиски спектакл е наменет за студентите, меѓутоа и за учениците, за наставниците, за сите оние кои што се заинтересирани да проследат хемиски, спектакуларни хемиски експерименти, проследени со малку театар. Што значи тоа театар? Значи, ние спектакливе секогаш ги организираме во соработка со студентите, тие секогаш учествуваат, и заедно со нив се обидуваме да смислиме некоја приказна која што го следи овој спектакл, да го направиме поинтересен и да остане подолго во сеќавањата на сите присутни. Беше тешко да се натираат студентите на овој начин да предаваат хемија на некој начин, посебно на самите почетоци, ви се чудеа зошто го правите ова или што е она што го правите? Имаше неверување студенти, па не бидејќи секогаш ги терате да глумат. Да, студентите некако наидоа на охрабрување од наша страна, бидејќи и ние сме многу поопуштени во тој дел кога ги организираме овие спектакли, и потоа дури имаше и премногу доброволци што мораше во секој спектакл да направиме селекција кои студенти во кој спектакл ќе учествуваат, така што го прифатија на наше и на нивно огромно задоволство. А кога станува збор за креативност, и во Струмица има една убава приказна. Физиката исто така важи за еден од потешките предмети, ама вие ја приближивте до учениците на тој начин што ги натеравте да играат видео игри. Проектот чинам дека го работевте 4 години. Како дојде до тој проект да се учи физика преку видео игри и зошто го направивте ова? Идејата беше сосема случајна, бидејќи сега знаеме секој ученик има свој мобилен телефон и кога влегувам на настава во ходник сите само за игрички прават муавет, кој која игричка игра, до кое ниво стигнал и така натаму. И сега се навратив јас малце на мојата младост, кога и ние не толку одамна игравме видео игри. И сакав да најдам некој склоп, некако да успееме да направиме физика и видео игри. На првиот час, првата година, кога им реков дека ќе играме видео игра и преку тоа ќе учиме физика, сите останаа вчудени видени, како е сега па тоа можно. И првата година се обидовме нешто што беше поблиску за мене, бидејќи тоа беше период кога и мене ми требаше време за да осознаам, да ги исполниме целите на часот, да научиме физика преку видео игрите. И беше некоја видео игричка која што беше најблиско до мене, а се надевам и до секој од нас, тоа беше Супер Марио. Значи видео игра светски рамки позната, кој што учениците ги поврзавме со нумерички вежби, односно да испитат
како скока Марио, до која висина ќе стигне, со која брзина. И преку играта самите ученици многу научија. И кога дојде времето за да извршиме проверка на освоеното знаење, тие самите беа зачудени дека на вистине тоа го научиле, а ништо не правиле, односно играли игра, меѓутоа учили и физик. Наредните години продолживме понатаму со лутите птици, па се учеше за коси и стрел, значи некои појави, некои работи кои што не можеме да ги видиме, да ги осознаеме, меѓутоа преку видео игрите кои што се блиски до учениците, направивме да научите физика. Ви доаѓа инспекторите да ве прашат, добро, што е ова што го правите вие на часот и зошто го правите ова вака? Секој час во образованието е отворен карактер, значи секој може да учествува на проекти, бидејќи нашите училишта малце сме штури со ресурси, па морав јас да барам друг кабинет кој што имаше компјутери, па за да мора таму да се преселуваме. Па имаше муабети, што правите се, па ке играте игрички и така натаму. Мене ме радува што нашето училиште е од мешен етнички состав, така да и учениците кои што се од турска и ромска националност беа вклучени, па употребуваа некоја зборчиња кои што нашите не ги знае, бидејќи преку видео играта знаат да кажат некој зборче кој што прв пат го спомнуваат. Па ајде сега да видиме што значи тоа. Значи, некако и меѓуетничката толеранција се разви овде и ми исполнуваат овие часови на мене. Прашање за двајцата. Колку е проблем да се издвои време, па и финанси за да се прават вакви работи? Имате ли поддршка од некој? Колку факултетот кај вас и средното училиште кај вас помагаат? Па помагаат колку што можат. Она можам да кажам дека конкретно природно-математичкиот факултет и Институтот за хемија секогаш помага во овие активности заедно со Сојузот на химичарите и технолозите на Македонија, меѓутоа честопати тоа и не е доволно. На пример, еве хемиските спектакли кои што ги спомнавме, ние ги организираме во хемискиот амфитеатар. Посетеноста е над 300 посетители, што е премногу за хемискиот амфитеатар. Секогаш се бара столче плюс и секогаш скалите се полни со ученици и со студенти. Меѓутоа, ние морам да кажам дека тоа е волонтерска работа на неколку професори и студенти од Институтот за химија, така што не можеме во овој момент да ги организираме овие хемиски спектакли надвор од Скопје, така што учениците и професорите од другите градови ќе може да ги проследат и да уживаат во овие спектакли. Исто наидуваме на проблем кога во работата со талентирани ученици, например, јас сум повеќе години вклучена во работа со талентирани ученици, во прв ред тоа се надпреварите олимпијадите. Последните две години бев еден од водачите на тимот од ученици кои што ја представуваше Македонија на меѓународната јуниорска олимпијада по природни науки. Можам само да ви кажам дека овие талентирани ученици се најдобри амбасадори на државата. Меѓутоа, нема системско решение кое што ќе овозможи непречено одвивање и на подготовките и на самото одење на овие олимпијади. Истото се случува и со надпреварите каде што учениците, односно нивните родители или училиштето треба да се финансираат за да ги покријат основните трошоци. Колку овие бирократски препреки, финансиски препреки влијаат на успесите? Колку сето ова носи стрес за учениците кои што ќе треба да бидат амбасадори, треба да покажат најмногу што знаат и да бидат добри? Па во голема мера влија е бидејќи наместо до последен момент ние да се занимаваме ефективно со подготовки, ние се занимаваме со барање спонзори, со отварање на некој фандрейзинг со кој што би можеле да најдеме некакви дополнителни извори, со кој што би можеле да платиме котизација и пат. Така што тоа првенствено влија и на учениците и на нивните родители, кои што се до последен момент е неизвестно дали ќе се организира такво едно патување или не. Од друга страна пак влијание има и самиот професионален развој, се од друга гледна точка зборувам, на наставниците, меѓутоа и вклучително и нас од универзитетите. Мораме ние како дел од критериумите за избор да објавуваме научни трудови, да учествуваме на научни конференции, но никој не ни кажува како тоа да го направиме со нула финансии. Како можеме ние, еве на пример, ќе спомнам на семинарите кои што ги организираме на Институтот за хемија, представив една идеја.
со која што се овозможува ефективно совладување на наставните содржини, вклучување активно на сите ученици, на некој начин наставниците да може да ги оживат, да ги оживеат часовите, станува збор за трансформација на обична традиционална училница во така наречена escape room училница, каде што учениците се ставени во позиција да решаваат загадки кои што имаат едукативна содржина, за да ги откријат, да најдат шифра, па да откријат катанци, да ја отворат кутијата и да ја откријат наградата, така што тоа е еден дополнителен мотив за учениците, тоа го представи пред наставниците. Имаше да заинтересирани можат... тоа да го привменат во својата училница, значи, дали е го... возможно? Јас тоа го правев со наставници и одлично се забавувавме, така што она кажав дека мора да има едукативна содржина, значи не може да биде само забавно средство, така. Мора да има едукативна содржина за да може учениците да научат нешто ново или да го продлабочат знаењето. Меѓутоа, освен тоа што усвојуваат знаење, тука многу е важно и тимската работа и оние вештини кои што тие ги совладуваат во смисла на комуникација меѓусебна, соработка, вештини кои што ќе им се потребни понатаму во животот. Ова е една новина во образовниот процес. Се применува не само за хемија, се може да се примени за било кој предмет, за било која возраст на ученици. И идејата за ова ја добив на ЕКРИС. Тоа е една светски призната конференција од областта на образованието по хемија, на која што ете имав среќа да учествувам. Меѓутоа, немам секогаш можност и верувам дека и другите мои колеги немаат можност секогаш да отпатуваат на вакви конференции. Ве праќа бидејки... факултетот и ве финансира или тоа? Не. Сами си го правите? Тоа имаме... треба да го имаме така? Како еден од критериумите за избор, меѓутоа... ниту факултетот, ниту министерството така. нема некаква поддршка за одење на вакви конференции, па, каде што на вистина можеме да комуницираме со колеги така. Од други држави да бидеме во тренд со светските достигнувања и нови методи кои што се така. Во образованието. А што се случува со наставниците во средно образование? Колку вам институциите ви помагаат и со знаење, и со обуки, и со поддршка? Како училиште, менеджерскиот тим секогаш е расположен за соработка, секогаш е расположен за поддршка, бидејќи кај нас станува збор за настани часови кои што можат, меѓутоа треба да се водиме дека 45 минути се малце, значи мора да открадеме некоја минутка повеќе од наредните часови, а повторно целите пак да не се исполнети. Меѓутоа, барањето на професионален развој на наставниците сепак е оставен само на личноста, дали ќе бара или не. Не значи дека ако се стекнеме ние со диплома за професор или за учител или за било што, дека ние ќе бидеме креативни. Мораме да бараме професионален развој. И само со обуки, со одржување, со посета на семинари, со посета на обуки, на конференции, можеме да дојдеме до некои креативни идеи. Ама идеи... колку сте во можност да ги посетувате тие? Колку ги има кај нас и колку ве поддржуваат доколку сакате да отидете на нешто слично во странство? Да тоа е само иницијативно и нешто што ние сме го нашле на интернет или преку колеги кои што веќе сме во контакт со странство, па ни пратиле линкови да учествуваме и... А собирањето финанси и средства секогаш е најголем проблем, бидејќи немаме овде ни подршка ниту од државата, немаме ништо. Се од собствен джеб се плаќа. Би можела да организирате како што направивте видеоигра Escape Room за учениците да учат физика, например? Да, нема самата колешка рече дека ова е нешто применливо во сите природни науки. Не само во природните науки, во секој предмет е применливо. Ама веројатно некој треба да ве обучи или ќе треба да сурфате на интернет и сами да го научите баш, тоа? Баш така, па ќе треба да некако дополнително време за да можеме да направиме некоја си промена од традиционалната настава во настава која што е покредативна. Меѓутоа ние наставата е дел од образованието, образованието е дел од општеството. Општеството ни се менува, се воведуваат нови техники, технологии и кога ќе се вратиме назад образованието мора да го менуваме. Ако го менуваме образованието, ние мораме и наставата да ја смениме. Значи не можеме ние да застанеме нешто што било во 19 век како наставни планови програми или часови или било што, а ние веќе сме во 21 длабоко влезени кои што треба да ги пратиме побарувањата на самото општество. Така учениците кои што излегуваат и на светско ниво, кои што се запишуваат во основно образование и кои што излегуваат од средно образование, дури 65% нема да ја работата за која што се устручени во своето завршување од образование на 18 години. Значи ова е фрапантен податок.
Така, во однос на ова што го спомна Никола само за обуките кои што и нели да се надоврзам, можам само да кажам дека освен овие за хемија наставниците што сме вклучени во професионалниот развој на наставниците по хемија, организираме обуки и за наставници по природни науки, вклучително и за наставниците од оделенска настава, на кои што може би и најмногу им е потребно некакви активности, некаква помош во однос на природните науки, бидејќи тој предмет сега пред неколку години е воведен. Така што кон крајот на август и почетокот на септември имаме обуки кои што ги организираме. Има интерес од страна на наставниците за вакви обуки? Па има интерес, да. Значи, оние наставници кои што се... Бидејќи сепак е само иницијативно предпоставам. Само иницијативно, тоа од една страна ги ограничува. За овие обуки, значи, што ги планираме кон крајот на август, се за наставници по природни науки од прво до шесто одделение, меѓутоа сепак самото учество вклучува котизација за која што мора нели да се најдат, ние секако се обидуваме тие активности кои што ги нудиме на наставниците повеќе да бидат и со прирачни средства, да не вклучуваат некои скапи химикали или прибор, бидејќи самите училишта и не се опремени тоа да го прават. Меѓутоа, ете, затоа и се обидов преку едно пристап на учење базиран на игра, да не биде само забава, туку да може да, ете, со тие escape room и со хемиските игри, да им го понудам тоа, за да на некој начин се надокнади тој недостаток од лабораториски активности кои што може да ги изведуваат. Тоа го направив и преку... збирките по химија кои што ги имам издадено во минатите две години, каде што освен прашања и задачи се вклучени голем број на хемиски игри, симулации, видеоексперименти, активности кои што може да им помогнат во тој дел. А колку е битно, па од друга страна, кога станува збор и за физик и за хемија, да има доволно опрема во самите училишта, затоа што нели хемијата си бара реагенси за одредени експерименти, кабинети, па дури веројатно некакви си системи за безбедност, ако ги гледаме експлозиите кои што се случуваат на хемискиот спектакл. А од друга страна, па физиката претпоставувам дека си бара свои нагледни средства. Така, секој од природните предмети, и самите наставници знаеме и така методика во настава по природни науки, дека подобро е да се покаже, подобро е учениците сами да го направат тоа, тоа што е навистина научено, отколку наставникот или професорот само да им покажува на проектор или на телевизор или било што. Меѓутоа, ресурсите по училиштата не се ни на минимум, ги нема, не постоја. Тоа што било некогаш се испокршило, останало така. Немаме вложување. А се введуваат некои реформи, се прават некои си нови наставни планови и програми, а никако да дојдеме до ресурси кои што ќе бидат потребни за да се изведуваат сите тие промени што се во училиштата. Како се снаѓате во целиот овој систем? И повторно доаѓаме до виртуелниот свет, бидејќи сега компјутерските симулации тоа ни го овозможуваат. Меѓутоа, ќе се повторам сами од себе си, не е ист начинот да го гледаме ние на монитор и да чепкаме на глувче или на тачскрин, а да изведуваме некои експерименти, да правиме мерење. И самите деца и самите ученици остануваат, фина моторика не совладуваат, немаат моторика со раце, не знаат да работат. И кога ќе дојдат на работни позиции кои што ќе им треба фина моторика, каде што ќе треба мерење, каде што ќе треба соработка, решавање проблеми, имаме проблем. Ке ги немаат, бидејќи не биле ставени во проблем ситуација. Тие кај нив проблем ситуација е мониторот кој што треба да го решат со кликање на глувче или со движење на прстот по тачскринот, а не биле ставени во вистинска проблем ситуација за да најдат самостојно решение. Еден од аспектите на креативната настава е токму тоа, да се излезе од рамката, да се излезе од традиционалното, да се постават проблемите и самите ученици да бараат решение. Така. А кај нас некако решенијата се поставени и сега само менувајте величини за да видиме дали тоа навистина се случува. Значи некако така, измеѓу сме, помеѓу традиционалната настава и нешто модерна настава. Така, меѓутоа тоа е исто во хемијата еден од најгорливите проблеми. Значи непостоење на хемиски кабинети и лаборатории каде што ке... Всушност и се изведуваат овие експерименти. Ние не можеме да зборуваме за усовршување на наставата или воведување на некои современи наставни методи, кога од страна на државата не се обезбедени оние минимум потребни услови кои што се потребни за изведување на настава по хемија, па и физика и други природни науки. Еве, например, да направиме една споредба за... со другите предмети. Ликовно не можеме да го замислиме часот ако немаме блок и боици. Физичко образование. Не можеме да одржиме еден час по физичко образование ако немаме дрес и патики, ако немаме топка, ако немаме спортска сала.
Значи, она што е спортската сала, за частот по физичко, тоа ни е лабораторијата, да. За частот по хемија. Ние треба да престанеме со импровизација и навистина сериозно да се зафатиме со решавање на овој проблем. Сега актуелна е Нели Кембридж програмата која што подразбира учење преку истражување, па треба наставникот веќе и да поставува такви активности кои што ученикот самостојно ќе дојде до заклучокот. Меѓутоа, проблемот со непостоење на средства за работа не е со Кембридж, не е дојден со Кембридж, туку постои многу одамна. Денот на млади е посветен оваа година на трансформирање на образованието. На кој начин, според вас и двајцата доаѓате од образование, треба да го трансформираме македонското образование за да имаме подобри и студенти полни со знаење и средношколци кои што ќе знаат потоа лесно да се снојат? Според мене, секоја трансформација треба да започне од темел. Значи да се постават основите, а понатаму да се гради на највисоко ниво, па да завршиме на факултет. Кај нас некако се почнува, што викаме од кров, па се води на темел, зашто бидејќи прво се носат промените, се стават во законска рамка, а после се симнува на обука на наставници, па да видиме дали имаме ресурси по училиштата, а веќе во законска рамка дека тоа мора така да се изведува. И овде настанува конфузија, овде настанува целиот проблем кога доаѓа до незадоволството кај наставните кадри. Значи, од една страна финансиите се многу слаби, значи на ниво на држава сите, а треба да работат некои плюс администрација, треба да работат плюс креативност, треба да бараат ресурси кои што ќе ги пополнат, бидејќи во училиштата кабинетите и учениците се празни со тоа што им налага веќе законско решение донесено. Така. Треба да се согледа, треба да се симниме прво долу, да видиме до кој ниво сме, што сме и од таму да почнеме. Кај нас е некако обрат. Па да, се согласувам. Значи, треба веќе да се работи паралелно, може би, на повеќе нивоа. И за да имаме квалитетни промени, треба да имаме вистинска искрена соработка меѓу сите чинители кои што го сочинуваат овој еден образовен процес и наставниците од сите нивоа и релевантните институции од областта на образованието. Ние самите треба да бидеме тие кои што ќе кажа што е тоа што треба да се промени, како замислуваме тоа да го промениме, како се гледаме за едно 10-20 години. Значи, треба да сватиме дека тоа е долготраен процес и не може да очекуваме некои адхок решенија кои што веднаш ќе бидат видливи. Промени треба да има, може би треба и да се почне од иницијалното, од факултетското образование на наставниците, бидејќи наставникот, како што кажа Никола, не треба да биде само стручњак, туку треба да знае како тоа да го пренесе на учениците. Затоа е битно овие идните наставници да имаат солидно факултетско образование на соодветни за струката наставни студии, кои што понатаму ќе може со професионалниот развој натаму да се надградуваат. Развојот на науката, технологијата, наставните методи доведува до тоа да денешните генерации се поучуваат на различен начин од она што било актуелно пред неколку децении, така што ние мора да го менуваме овој процес и во училиштата, меѓутоа и на факултетите. Така, само накратко, значи, и покрај сите тешкоти вие си ја терате вашата приказна. Сакам уште за накрај да ве прашам, вреди ли целиот ваш труд и целото ваше вложување во она што го работите? Вие па? Па, вреди, бидејќи повеќе вреди нашата лична сатисфакција и исполнетоста со она што го работиме. Кога одиме на Олимпијади, единственото задоволство ние, нели задоволството од освоените медали, од успехот, од тоа што ете наставниците ке не ценат, ке имаме соработка, јас ке научам нешто од наставниците, тие ке научат нешто од мене. И мислам дека едноставно тоа е вредноста утре учениците, студентите, кога ќе не сретнат, да не поздрават. И меѓутоа, повеќе материјална, финансиска, во смисла, ако мислите, немам. Не. Па добро, се согласувам. Кога ќе се сложи, веројатно. 100%. Меѓутоа, не може еден наставник кој што има прифатено врската дека ќе биде наставник или учител, мене некако да за да станеш професор треба малце нешто повеќе. И се спомнувам дека сме учители. За секој работен ден мора да биде 100% подготвен. Пред тебе имаш аудиториум, секој час различни ученици,
Мора да бидеш подготвен. Не можеш да отидеш подготвен 50%. Ако си 50% подготвен, учениците ќе се одадат 20%. Значи не излегуваме от тука. Сатисфакција на ојаме кои учениците ќе ти речат наставниче, професоре, е сега јас дознав зошто е таа физика. Така. Значи, кај ќе најдам јас примена со физика? Некако уште се исполнуваме духовно на ојаме сатисфакција, отколку материјално. Меѓутоа сега, со благодарение на интернет, имаме отворени врати, имаме отворени можности да следиме разни проекти во кои што можеме да учествуваме. И сега тоа ќе одзема наше време, дополнително, значи не поврзано со настава. Меѓутоа, наоѓаме некако за да можеме да дојдеме до некој стадиум кој што може би финансиски ќе имаме некој бенефит. Меѓутоа, во општо образованието, вака како за финанси, ништо. Ви благодарам и на двајцата за ова гостување. Упативме доста критики, иако е 12 август, верувам дека луѓето кои што работат во институциите ќе најдат за сходно да ја погледнат оваа емисија и веројатно би да реагираат на некои од овие забелешки од ваша страна. Ви благодарам и на вас за вниманието. Ја следевте емисијата на час. Гости во студио ни беа Марина Стојановска од Институтот по хемија и Никола Делевски, професор по физика во Средното училиште Никола Карав во Струмица. Останати понатаму со Радио МОВ.